Zdravo! Ova video je kratka prezentacija za sistem za prepoznavanje na depresija brez baza na govor i mozočna aktivnost. Депресијата како поим во секојдневието се користи во контекст на опишување на негативни чувства. Во принцип, депресијата ги представува депресивните расстройства, кои се група на болести и истите се диагностицираат и соодветно третираат. Во оваа видео ќе бидат представени два различни пристапи за детекција на депресија, врз база на говор и врз база на мозочна активност. Методологијата за реализација на систем врз база на говор може да се опише во следниве чекори. Најпрво е потребно податочно множество, во случајот станува збор за аудиозаписи од интервјуа спроведени со контролни и депресивни испитаници. Понатаму следува фазата на предпроцесирање и сегментација, со што се отстранува тишината и гласот на интервјуерот. Потоа следува екстракција на карактеристики, па поделба во податоци за тренирање и тестирање. На крај се аплицираат алгоритми за класификација од машинско учење. Спектрограмот представува визуелен приказ на аудиото. Со други зборови е техника за прикажување на временската зависност на фреквенцискиот спектар. Ова ни дозволува идентификација на карактеристики, користејќи техники за класификација на слика. За таа цел се искористени конволуциски невронски мрежи. Длабоките невронски мрежи се парадигма на машинското учење. Конволуциските невронски мрежи се класа од длабоки невронски мрежи кои имаат барем еден конволуциски слој во својата архитектура и најчесто се користат во анализа на слика. Резултатите од класификацијата се доставетувачки и отвараат простор за понатамошни истражувања во оваа област. Пристапот за создавање на системот врз база на мозочна активност е сличен на претходниот. Во овој случај податоците се ЕЕГ сигнали. Во фазата на предпроцесирање, сигналите се филтрираат со што се добиваат мозочни бранови во различни обсези. По фазата на филтрирање се екстрахираат карактеристики специфични за депресијата. Карактеристиките се делат во податоци за тренирање и тестирање и на крај се аплицираат алгоритми за класификација од машинско учење. ЕЕГ сигналите се аквизираат со помош на електроди поставени на површината на черепот. Покрај сите видови физиолошки податоци, ЕЕГ ја рефлектира емоционалната човечка мозочна активност во реално време. Поради тоа, ЕЕГ сигналите представуваат солидна основа за создавање на систем за детекција на депресија. Во табелата се прикажани резултатите од класификацијата. Најдобар се покажа моделот заснован на случајни шум. Со помош на графичкиот кориснички интерфејс е овозможен полесен пристап до файлот кој содржи ЕЕГ сигнали. Се обработуваат сигналите и се класифицираат со помош на алгоритмот со најдобри резултати, односно случајни шуми. На екран се испишува резултатот од класификацијата. За повеќе информации, исконтактирајте ме на мојата емајл адреса. Ви благодарам на вниманието.